Zdravo, poštovanje, kako si? Mogu reklama vas, poštovanje. Obišava, prajme to. Ti pojdi tu. Susjeci, daj mi jedno. Ljudi snimaš ovoga ko ne kači. Dule, ti si kriv. Ja. Ti si kriv, ja subo ti kažem. Ovako, levaka, najubote, čupe prezirnicu. Немаше да прерасне во традиционална средба и нивната помош ќе почувствувате.
читуваме и цениме како гест на добра волја. Овој фестивал средбата ќе удостојат повеќе учесници и излагачи од Македонија, членови, пчелари, љубители на пчелите, чистата и здрава животна средина и храна, кои пак безброј пати ја почувствувале хуманата работа на пчелите и дружењето со нив. Сега, драги почитувани, ќе настапат најмладите членови на културно-уметничкото друштво Мирче Ацев од нашиот град со кореографијата од господин Славе Димитриовски. Thank you.
не стига да. Не стига. Ти не гриш. Не, не, че не гриш. Какъв работа си не се познава? Какъв работа си не се познава? Я от него зам съм я си ама. Sam
miris. Sākam brūnēt mirisnā, sākam šārēn cvēt. Zum, spīram sladok met. Zum, spīram sladok met. Ні гости, ве поздравуваме и ве покануваме да ги пробате нашите пчелини производи. Оваа манифестација веќе се одржува петта година соред, како и домашните производители, така и имаме гости и од соседните градови. Па повелете да се дружиме. Ите учесници во оваа програма, а тоа се рецитаторите од детските градинки. Теона Стојановска од детската градинка Бончејца. Детската градинка Гоце Делчев. Цвет, цвет на цвет. Се лички. Лички. Мит. Мит. Се икрели се. Стими. Зајното. Чуготини. E la votata. Илија Петрески и Лана Мирчевска. Ja sum čelka malička, spiram sladok med, sakam prolet mirisna, sakam šaren cvet. Zum, spiram sladok med, sakam prolet mirisna, sakam šaren cvet. Ej, pčelke, srebreno krilo, kaži mi včera, kade si bilo, na livada sirem med, rosti sega obrznam med. Ej, pčelke, zlatno krilo, kaži mi včera, kade si bilo, ne, benes, da, ne, pčelke, šestreši, Gangnam Style.
여자 이대로 식으면 묵어도 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 갑갑적인 여자 나는 선호해 전쟁하다 보이지만 놀 때 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 저녁보다 사상이 올통벌통한 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 섹시 레이디 오빤 강남스타일 섹시 레이디 그 위에 나는 넌 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 넌 비는 넌 그 위에 나는 넌 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 넌 비는 넌 그 위에 나는 넌 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 넌 What I said 그 오빤 강남 스타일 Gangnam Style. Mašallah golema, da rastiš a ti? Sara, da ste zdravi i živi, najmanje tu će 30 godina. Baka pa pusti oru. Maši? Čao, čao. Čan je bratstvo od Prilep и пчеларите од другите градови од Република Македонија, кои со нивно учество го збогатија фестивалот. Господин Дејан Башковски, господин Алекса Спирковски, господин Богоја Недановски, госпоѓа Олга Шишковска, госпоѓа Марија Спирковска, господин Маријан Митрески, господин Петар Кузмановски, госпоѓа Риза Ристеска, господин Тодор Петров, господин Благоја Спирковски, господин Крсте Кржевски, господин Трајче Ковиловски, господин Тони Јовески. Од Веле се пчеларката госпоѓа Павлина Чувлако. Добро е. Да сте здрави. Добро, дојдете на. Мила Боби. Ево што е вала на побера дека низ ова најава, низ ове фестивал не водеше прекрасната Сара Илиевска од Економското училиште Кузмања Фасибовски питу. Да се здрави и живи, на сите ви посакувам многу здравје и живот, а на целиот македонски народ и граѓаните му го честитам денот на восстанието, еден од најсветлите датуми, 11 октомври. Да се здрави и живи, в година да ни дојдите во помарасовен број на 6-тиот јубилеен фестивал на медот. И благодарам. Что
Ajde, komši, na zdravije kafe to. E, pa. Thank you.